Добар ден. Еве денеска заедно со директорот на платежната агенција, директорот на Агенцијата за храна и вино, ветеринарство, во посета на еден убав настан, односно првите јуници од мерката која што беше објавена на почетокот на годината, и ова е еден добар пример и токму тоа не радува дека проактивниот пристап во креирање на мерките заедно со сточарите дава резултати. А тоа е дека оваа година направивме одредени промени при аплицирањето за мерката 1.2.1, каде што се однесува за приплотен добиток, а тоа е во овој момент за јуници, високо педигрирани јуници, со добра генетски потенцијал, а секако тука влегуваат и дел од овчарството и козарството. Преку самата мерка некаде 1600 јуници ќе бидат претежно увезени, и тоа од државите Германија, Унгарија, Чешка и другите, во зависност од тоа каде што самите земјоделци си ги избраа за да бидат увезени. Мерката дава доста позитивни резултати. Од овие 1600 за јуници зборуваме вкупно што ќе бидат увезени, и само еден пример дека минатата година и во споредба со ова буџетот е за повеќе пати зголемен, односно оваа година ќе се потрошат близу 2,5 милиони евра. Зборуваме 2,5 милиони евра кои што ќе бидат вложени од страна на државата преку програмата за рурален развој, а исто толку станува збор дека ќе бидат вложени од страна на сточарите, се со цел да се добие оној добар генетски потенцијал и да направиме, односно да го спречиме падот и да направиме еден пресврт, а тоа е да преминеме во една фаза на развој на сточарство. Секако дека голем предизвик ќе биде за нас и следните чекори, значи не застануваме само тука, следните чекори ќе бидат како да се одржи овој генетски потенцијал за да го имаме во годините кои што доаѓаат, а секако зборуваме и за зголеменото количество на производство на млеко, но и кога зборуваме во овој дел секако дека најнеопходно ни е подобрување на квалитетот на млекото. Со ваквите мерки, со ваквите проактивен пристап, ќе продолжиме и понатаму, со тоа што очекуваме веќе за следната година, доколку ова мерка се надеваме со ова што го гледаме даде резултати, да продолжиме во разговорот со самите сточари, и тоа пред се преку подсекторските групи. Ова би сакал да напоменам дека имаме изваредна соработка и со откупувачите, односно со поголемите млекарници во државата, кои што исто така беа заинтересирани, на нивно инсистирање дојдовме до една ваква мерка, се со цел очекуваните резултати да бидат кон сите, а тоа е кон сточарите со добар генетски потенцијал. За разлика за државата, интересот е да го зголемиме сточарството, да ги задржиме земјоделците во своите региони и секако према млекарниците да добијат поголеми количини на млеко и секако поквалитетно млеко.